Од вкупно 30 предлози на граѓаните на Пехчево, вкупно 18 се прифатени како можни за реализација од страна на единицата на локалната самоуправа. Најголем дел од проектите предложени од страна на граѓаните на досегашните три форумски сесии во рамки на буџетскиот форум се од делот на реконструкцијата на локалната патна мрежа во Пехчево. Во претходната сесија имавме големо учество од самите граѓани, предложија 30 проекти, од кои реално по трите програми што беа, што ги разгледувавме, од кои реално општината прифати 18, другите 12 ќе ги оставиме во некоја идна прилика или ќе работиме за да се создадат услови за тоа. Најголем број од предлозите се во групата на комуналната инфраструктура или она што е, нели, најболна точка кај сите, претпоставувам, општини, тоа е квалитетот на улиците, тоа е водоводите и канализационите системи. Исто така има и предлози во другите области, како што се, нели, во локален економски развој, социјална заштита и заштита на децата, култура, спорт. Учесниците во буџетскиот форум на денешната четврта форумска сесија пак имаа можност да дискутираат и по останатите пет програми за изработка на буџетот за 2017 година, меѓу кои и програмите за локален економски развој, спорт и рекреација, образование и социјална заштита. Значи, ние сме во нека фаза на подготовка на буџетот кој би требало да биде ставен на седница на Совет на крај на декември месец и сите, односно дел од идеите кои ќе бидат прифатени и реално остварливи за општината, ќе се најдат во буџетот за 2017 година, за која мораме да потенцираме, се работи за еден документ кој е од 12 месеци. Форумот досега се покажа како успешна алатка во креирањето на буџетот, нешто што за градоначалникот на Пехчево Игор Поповски е огромно олеснување, бидејќи преку форумот се слуша гласот на граѓаните. Со тоа се исфрлаат сите шпекулации меѓу граѓаните и со тоа се расчистува начинот на комуникација помеѓу нас и граѓаните, а од друга страна имаат можност сите да си ги искажат своите мислења, секако ние да ги земеме во предвид, да ги разгледаме и што може од тоа и да сработиме. Инаку, петата последна форумска сесија во рамки на буџетскиот форум во општина Пехчево е закажана за 15 декември.